А сега вести од рубриката „Верувале или не?” Косово ќе ги користи македонските искуства за побрзо интегрирање во Европската Унија, беше посочено на првиот состанок во Скопје на Заедничкиот комитет меѓу Македонија и Косово. Како што дознаваме од извори блиски до косовската влада, во најтесен избор за земја пример за брзи евроинтеграции, покрај нашата земја биле и Буркина Фасо, Камбоџа, Таџикистан и Никарагва. Но по опсежни анализи и дебати, властите во Приштина сепак ја одбрале Македонија, бидејќи останатите ги немале ни почнато евроинтеграциите. Од македонската влада изјавија дека се пресрекни што се најде конечно држава што е зад нас во евроинтеграциите и изразија надеж дека со наша помош и совети наскоро и тие ќе не претркаат.